Не, не можам сама да идам. Па не можеш да идеш сама. Како ќе дојдеш сама полна со гревови? Како? Суфјан ес-Саури, 6 месеци не можев да клањав ноќен намаз поради еден грев. Поради еден грев. Се спомни дека имам Шафи, рахимехуллаху таала, го заборавил еднаш пола ајет или ајет цел. Знам, рече, од каде ми е ова. Еднаш, рече, имам, пред 40 години, рече, имам правено еден грев. Пред 40 години го памтел гревот. И денеска вели, Аллах ме имат казнато по 40 години со овој ајетот да го заборавам. И саба намаз, ние по кои гревови не казнит Аллах, субханаллах, таала, што немојме да клањаме саба, немојме да читаме Куран, немојме нашите срца да ги вратиме кон киблето како што треба, да го вкусиме намазот. Кои гревови ги правиме ние? Полнати сме ние. Имаш мислено дека Аллах мој да не сака со тебе да има средба? Не дај Аллах субханаллаху таала да не сака тој да има средба со тебе. Тоа е уште по, ова е опасноста на ова е, можда тој не сака со тебе да има. Ти сакаш, ама тој не сака. Зашто не заслужиш ти? Зашто да заслужеше и Аллах ќе те сакаше. Тој знае дека ти не си искрен во срцето.